Колку е убав животот кога си во Египет, нели? Марта, нели? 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 Моментално е 7:20 и од сега се прашувам зошто мора секој божи влог да го почнувам вака сабајлечки, фацата да ми е. Добре дојдовте во влогче, добре дојдовте во уште едно ново видео. Се дружиме тука од Египет, многу убаво, топло, 7 дена одмор, ги искористуваме максимално затоа што почнуваме со летниот подкаст во Охрид, а потоа почнува сезоната на Лазаров подкаст број 3, секако и без лимит, но за тоа ќе зборуваме во некои други видеа, а во денешново видео ќе уживате заедно со нас. Денеска ќе одиме на една тура со квадови, ќе се возиме, ќе ја видиме пустината, ќе одиме и до една плава оаза или Blue Lagoon, но денеска ќе ве запознаам и со две прекрасни дечиња кои што се викаат Илина и Кирил. Димитар више го знаете од Триумф, со него и Сара Мејс. Sara Mays is very popular singer in France. Така некако фамилиарно се споивме, се дружиме, ви кажам, прекрасно е. И фактички овие 7 дена јас и Марта пробуваме да видиме дали сме за родители. Значи, видеово се вика „Тест за родители на Марта и Стефан“. Ајмо, дечки, одиме во провод, во провод. Одиме во провод. Да, Кај си? Одиме. Здраво. Кажи добро утро. Добро утро. Што има ново? Ништо. Зошто? Што да имам? Се сунчам. И како оди? Одлично. Има надеж? Има за мене, да, за тебе не знам, бога ми, губиш многу. Оваа година. Зашто фрлаш? Кршиш? Не фрлам. Кажи бе нешто. Стефан. Уште се разволнувам, значи се извинувам. Здраво, дечки, денес ќе идеме, што ќе правиме? Ќе возиме на квадови. Добро, друго? Ќе јаваме камили. И ете тоа заборави, Ќе јаваме камили, со мајмунчиња ќе си играме. 10 минути, Ти имаш мајмун 8 години, така да нема ти ништо ново. Да, истренирам. Еве ви, дечки, резортот. Сонце пука. Топло уште од 7 сабајле. Топло уште од 7 сабајле. А ние треба у пустина да идеме. А ние треба у пустина да идеме со Господ напред. Возбудена ли си? Да, искрено, само се плашам малку за својот живот, се надевам дека добро ќе возиш. Само возиш, човек. А? Јас возам мој, ти возиш твој. Шо? Да. Не бе. Озбилен сум. Не знам јас да возам мотор. Прв пат сега ќе научиш. Абе ти нормален си? Требаш јас тебе да те држам. Кој да држиш, бе? Јас тебе да те држам вака од позади, па не знам да возам мотор. Страв ми е, ќе се превртам таму по тоа пустините кои што се искривени цели. Добро да не мора ти е прв пат. Иначе, еве ви го резортот, са сонцево многу тепо од позадина. Убаво изгледа. Да видиме како ќе споминеме. Кажи здраво, Кирил. Ај, чао. Пијан е од вчера. Кажи. Ајде. Многу пијан. Ајде, добро утро. Ајде, добро утро. Добро утро. Добро, да. Нема бегање. Ајде, добро утро. Добро утро. Како се викаш ти? Илина. Зашто се викаш Илина? Па така ме крсти. Дали навиваш за татко ти во Триумф, да ни кажеш? Да. И зашто губи цело време? Не знам. Зашто губиш цело време? За да ве оставам вие да се радувате. Кирил, татко ти губи ли цело време? Јао, брате, како е? Дали сме подготвени? Страв ми е да не те изгубам. Дојден сум со четири деца и жена овде. На одмор. Илина, дали си спремна? Дај изјава. Да. Стварно? Да. Браво. My friend, is it safe? How are you, everybody? I am happy I see you with this nice family. You're welcome, everybody. Yeah, this is good. Yeah, not dangerous. Why is this dangerous? You can't children drive alone. Alone? Yeah. We let them alone. How old for that? Ќе одиш ли сам? How old for that? How old? 2 years old. 2 years drive. This good drive. You can drive fly with this. Not drive slowly. Thank you, my friend. 2 years fly, 2 years. When you sit on the quad, you fly 2 years. Okay. This is the quad that you fly 2 years. Okay. Yes. So this is the quad, we fly. Thank you. Четири квадови, летимо на кров. Хајде, хајде, партнер. Not very dangerous. Do you know how to fly? Yes, I fly every day. Every day. Every day. Летив на кров. А, не, не, неќам, на овој нема дисплеј. Видете што сме убави. Многу те гледам. Вау. У принцип, се овие ги ставаме заради песокот. Ау, не ме мава, изгорена сум. Hello. Yes. We are born ready. We are born ready to летив на кров. Yes. Дали ти е страв? Да. Не мислев дека стварно јас ќе возам. Раскажи ни зошто ти е страв. Затоа што не знам да возам вакво чудо. Никад не сум возела и страв ми од мотори. Со Господ напред да ме чува, амин. Добро искуство, топ. Елина, како беше да се возиш? Убаво. Ти беше страв? Не. Сигурно? А Да. топло? Многу топло е. Сега ќе видиш камили. Си видела претходно камили? Да, некогаш сум видела. Ти, Димитар, си видел камили? Не, ама волови као тебе. Има така. Си видел камили? Кони. Коњ? Позади се. Се ми е јасно че ми децата потврдуваат. What do we do now? We're going to camel? We can shoot, right? Okay. Сега ќе идеме да ги видиме камилите. У принцип, јас една дома веќе имам. What's her name? Michael Me? No, the camel. Michael Jackson. Michael Jackson. Yes. And what's your name? Me? Elvis Presley. Yeah. Mohammed. Muhammad. Yes. You look like Elvis Presley. Where are you from? I'm from Macedonia, my friend. Do you know where is Macedonia? Macedonia. Yeah. Balkan. Welcome to you. Welcome you too. Hi, Michael Jackson. Yes. Do you want to eat this microphone? No. Why you don't want to eat? Okay. Hi, my friend. Hi, my friend. What's your name? Muhammad. Muhammad. His name is too Muhammad. Yes. Everyone here is Muhammad. Eh? And Fazr Ali, Fazr Ali. What's that? Surname? Yes. Really? Muhammad Ali, Muhammad Ali. Same mother, father or no? No, no, no. No, No. father. No, father. Why everyone's name in Egypt are Muhammad? All, everything, everybody here, tell him, ask him, Muhammad, what's your name? Tell him Muhammad, Mahmoud, Ali. I'm making friends, my friend. Your name is not Muhammad, right? Muhammad, Muhammad. Said. Said. Everyone is Muhammad. Thank you. Марта конечно се спои со нејзината најдобра. Уху! Је! Отиде, отиде. You took my wife, my friend. Where is she going? Eh? On the camel. Јас се качам на Майкл Џексон. I can go on. Многу забавно и мириса на зоолошка, пошто има и гомца. Hi, Michael Jackson. Опа! Майкл Џексон! Уј! Кога си сам? Јала, јала, јала! Ау, луѓе. Добра ствар е ова. Ако сакате вака да се движите со камила, треба да имате мускули. А не како мене вака. Ова 15 минути да ме носи, нема можам да стојам. Very good, my friends. Кичмата ја нема моментално. Триумф се одложува на некоја сезона. Уј! Сима, мајка. Беше што беше, убаво беше, да не се повтори. Фала. Вау! На кого? Се плашиш од камилата? Ајде, пао, пао, пао. Пао, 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 пао. Јас мислам дека сум спремен за синче. Нели, Кирил? Камилата. Камилата. Еве ги на Марта другарките официјално. Илина, како беше на камилата? Добро беше? Или страв те фати? Добро беше. Сега се приближуваме кај најголемите пријатели на Димитар, а бога ми и мој. Стефан и Марта. Кај си бе? Срце. Качува се, качува. Видете кончиња овој. Чудо место, луѓе. Ова како мини зоолошка испаѓа. Така и мирис. Ова во принцип, може да видите, не знам, 50 метри длабока и многу солена вода. Колку што разбрав јас вчера, малце ни кажуваа, оваа вода настанала од самата пустина. Врска немам како. Како настанала оваа вода, дали знаете? Да. Како? Кога доаѓа морето, кога има плима, се подкрева нивото и со самото тоа се прави овде природен базен. И има длабочина до 25 метра. 50 ми кажа. Лаже, 25. 25? Да, Марта нуркаше пред некој ден, знам. Да. Дали се вика оаза или не? Ова не е оаза, бе. Што е оаза? Оаза е кај што има слатка вода. Аха. Сакаш да ја пробаме? Солена е, 100%. Ајде да ја пробаме. Ајде, напи се. Дали се напи стварно? Не мислам. Солена е, бе, не си нормален? It's very salty. Ништо, одиме малце на бањанос. Бањарос, братос. My friend, we can бањаре? Yes? We can бањаре. Бањаре tutti di capi. Луѓе, ве знаете колку е добро. Ма не од таму корали има, од десно, десно, десно ќе одиш. Десно. Од таму. Толку е солена што лепнав, гледајте. Ќе се бањаш, Марта? Да. Ајде, да дадеме на Марта. Very good, very nice. Very nice. Enjoy, habibi. Good. What is this? This is cherry bomb. Cherry bomb. Cherry bomb, yeah. Is it bomb? Bomb, bomb. After this, go fly. Fly. Can you tell something in Macedonian, please? Летив? Летив. На кров. На кров. Браво. Летив, летив на кров. Браво, браво, браво. Марта, како си задоволна од пътешествието? Жива си? Како си задоволна од пътешествието? Пътешествието. This is alcohol. Вакво за у Скопје. Tropical. Какво за Скопје? Квадови? Квадови! Здраво. Димитар, Нема ништо. како сте задоволни од патувањето наше, Сара? Многу убаво, драго ми е што Кирил отспа на АТВ, не знам дали знаеш. Не. Кирил отспа, така. Кирил е златен. Сега, сега е. Чекај бе, во кој имаше алкохол? Нема. Тој што пие. Стварно? Кирил, летив на кров? Е, па вчера му даде пиво, денеска. Гледај го, гледај го, не. Нема да спаната. Диши! Нешто зборуваше Димитар пред да снимаме. Имал некоја желба. Димитар, дали ќе ни откриеш ексклузивно? Да. Конечно сакам да кажам дека Стефан и Марта заслужуваат дете. Не, не, друго сакаш ти да кажеш. Нешто поврзано со тебе. Заслужуваат две деца. Не, не, за тебе, за тебе. Сара, сакам трето. Значи, одморов може да си отидеме, колку сме сега? 4, 6, 7, 8. До сега секој што треба, ќе ви го покажам и резортот. Уживаме во прекрасниот Египет, конечно одмор. Еве ви еден од базените како изгледа. Овој дел е само за возрасни, тоест не е овој базен за со деца, онаму горе се бањаат деца. Едина пепел работа е што е стварно многу топло. Значи, моментално околу 11:30 сабајле, 41 степен. И плюс е многу влажно. И ако не си у комбинација со море или базен, проблем. Еве ви како изгледа, ако може да видите. Стварно убав резорт. Форт Арабеска. Форт Арабеска, изгуглајте, видете го. Ме мрзи сега да шетам низ цело да ви го покажам. Сега на кај море нема да ја земам камерата и да малце да одморам. Што можам деновиве ќе ви снимам. Еве ни го погледот од соба. Моментално е некаде 8 сат. Зајди сонце. Цел ден се утепавме на плажа, одбојка, времето тука е топло, меѓутоа многу малку пирка ветер и мене многу ми се свиѓа, искрено климата е перфектна. Втор пат сме во Египет, тие што не следите, пред 2-3 години кога бевме во Хургада, исто и сега сме во Хургада, знаете како споминавме, бевме тогаш и во Кајро. Го започнуваме влогов со една убава авантура сабајлечки, искрено топ си поминавме. Не знам дали ќе одиме на нешто друго наредниве неколку дена, затоа што стварно имаме уште 4 дена да одмориме убаво и започнува од 21 јули летниот подкаст во Охрид, каде што ќе бидеме со Мандар и со Зоки, а таму, сега ќе не гледате низ град, ќе снимаме анкети, ќе снимаме многу интересни видеа. Триумф влегува во втората фаза на епизоди, во четвртфиналињата, потоа полуфинале и големото финале, така што во наредниве 2 месеци очекувајте многу, многу сериозна содржина и се надевам добра пред се и дека ќе ја поддржите, ќе не гледате и ќе бидете заедно со нас, а и на овој влог не заборавајте да ставите лајк и сабскрајб, да ме поддржите мене, ние се годиме на вечера, се гледаме утре со нов ден и ново убаво време. Ај погодете кој е најголем малер на овој свет. Ми да си ја рокнам камера во глава. Не знам дали е сонченица, вчера што игравме одбојка 2,5 сати, ко ретардиран, или јас сум стварно малер. Ти што викаш? И двете. Боли глава, пиев Фервекс, се симнав до ручек. Ама, чичо. Немаш температура. И сега ме мрзи, брат. Не ми се оди на плажа. Ситуацијата е деликатна, алармантна. Сама, значи. Цуц-муц. Верувам дека има многу што ме пратите 2-3 години. Секој ден ми се дешава. Пишете у коментар зошто ми се дешава. Ако има некој доктор, нека пише и некако да влијаам на ова. Дали дека цела година турбо, турбо, турбо и 2 дена ќе олабавам скроз. Дали тоа ти стана лошо, ќе олабавам? Мислиш? Уствари, знаете што е најако со јутубов? Како психијатри јас сме. Јас сте мојот психијатар. Не ми е добро, нели? Ај ќе видиме у текот на денот што и како, али 10:38 моментално тука. Ја ќе полежам 1 сат, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, па ќе станам. Добри сме, живи, здрави, станавме, тоа е најбитно. Значи, сѐ што требало да направиме, малце да полежам на таа климата горе. Времето е исто како и другите денови. Топ. Денеска ќе се бањаме на базенче. Не ми се иде море. Малце почил. Може, може. Госпожа, како е? Добре, сега сме кај детскиот базен. Е, не, ја мислам дека тука си поради тоа што нешто сакаш да кажеш. А ти сакаш нешто да кажеш? Сакам. Две деца. Добро. Правиме дете? Не сега. Не сега. Сега тука можеше пред нас циу-циу да прави. Циу-циу. Трчам. Па ако би тоа се убави, ни. Кажете, дечки, ви, а тука вака ќе си пливкаше сега, чак, чак ќе праеше. Па после тука чак. После чак. Ај малце да ја прошетам, ја мислам дека е фер. Да видите како изгледа овој ресорт, колку што можам да ви покажам. Како и во секој резорт, имате различен вид на активности кои што можете да ги правите. Да, Арена шоу, овде секоја вечер има некаква забава која што е поише за деца. Во принцип забавување за гостите во ресортот. Сега ќе ви покажам внатре како е. Еве, кога влегуваме низ овие дрвја, се чувствуваме како да сме на Вембли. И сега тука да иде само The Champions! Мојот неостварен сон да станам фудбалер. Во моментов се осеќам така, ги доживувам ѕидовите во Nou Camp, кои што се многу ниски за мојата големина. Да не се повредев, да не беше коленото, ќе играв у Барселона. Тоа е тоа, брат, знаеш. И сега конечно веќе излегуваме во реалноста, да видите како изгледа местото каде што се забавуваат и децата, но и возрасните. Еве го место. Се надевам се гледа убаво. Значи тука, брат мој, се местиш, е, тука седнуваш и доле се прави некакво шоу. Е, вакво едно да имам, луѓе, у Скопје за подкаст, замислете. Таму студио да се направи и со публика. Е, тоа ми е сонот. Не мора да биде подкаст, може понатаму да биде било какво шоу, но една ваква арена. Многу јака ствар, многу јака ствар, жи ми Господ. А сега доаѓам на местото каде што фатив сончаница. Еве го. Тука се игра одбојче, цуц-муц, тука имате за дечињата, да ви седат ако веќе сте родители, има за фудбал, и има многу, многу жежок песок. Знаете што е стварта? Кажав, мислам дека вчера во влогов, Форт Арабеска, изгуглајте. Еден од подобрите резорти за да дојдете со дечиња. За млади и не толку, зборам како мене и Марта, нема нешто посебно, меѓутоа, додуша, сите резорти се такви, нема што поише да побара човек од ова. Реално, ако одбереш да дојдеш во резорт, дали е Египет, дали е Турција, доаѓаш да одмориш. Со тоа што знаете, мислам, мое мислење, во Египет има многу поинтересни тури, како одење во Каиро, Orange Beach, со тоа што знаете дека во Египет имате различни тури, патувања, многу работи да се видат како пирамидите и така натаму. Така што ако веќе бирате резорт, знаете што правите. Е сега, еве ја плажата. Еве ја плажата, значи многу блиску е. Тука е све. Тука имате еден бар. Е сега, значи позади тој бар таму имате уште еден бар. Таму е као поглавниот бар и таму има уште еден базен. И во принцип тоа е тоа. Се враќам кај Марта во базенче. Ако ви интересира повеќе за овој хотел, бесплатна реклама за хотелот, може да се изгуглате да видите што и како поише. Вау! Марта! It's very романтично. Со погледчич. Не ми е добро, нели? Се вратив иначе од Марамден. И си земавме за у соба нешто. Било романтично. И да ја видиме на Марта реакцијата. Здраво. Здраво. Ајде сега, ќе ве молам да ни покажете што тоа ви донесоа и дали е ова за нашата годишнина. Да. Ајде, честитки. Честитки. Абе, стварно, бе, не те кушна. Абе, тортата не ја сними. Да, бе, торта донесе. Јас. На Мартина, на мене, на Мартина Стефан? Фактички на 8 јули ни беше годишнина од свадба и нека ние се оставиме, ајде, брат, за многу години. Да иде, да оди работава, да расте. Ајде, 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 ајде уште еднаш за да тргне годината. Амин. Ау. Ау. Ајде, брат. Муа, муа, муа. Да донесе берекетна година. Ајде со среќа. Ајде сега, да видиме што сум ти донел, купил. Чека да снимам. Види ја, бе, што бе. Гледате ли се инфлуенсерите у принцип што прават? Место да јадат, се сникаат. Ајде, три, два, двете одеднаш. Ајде, ајде. Вау! Прекрасен, прекрасен. Едниот е твој, другиот е мој. Не јади. Не јади. Прекрасен бурек. Леле, бурек кажав. Okay, I'm closing the tiny right now. Oh, yeah. И тоа беше се, драги гледачи, од оваа прекрасна сцена. Не, не е добро. Не ти е добро. Братче, Братче. Братучет, Братче. Се средивме конечно. Finally. Што ќе кажеш вака за нашето излагање вечерва? Конечно. Конечно ќе пиеме. Ќе пиеме. Што ќе пиеме? Коктейл. Cocktails! Ти ќе пиеш моктейл. Ќе се начукаме? Не. Сакаш? Ајде. Ама ако правиме дете. Нема. Може коктелчичи малце. Сега ќе видите што значат знаци во животот. Дојди малку, застани тука. Ова се знаци. Така да, треба да се размисли посериозно. И да, се ви е јасно. Сум платил бе, брат. Се сакам да искористам. Што си платил? Сум платил све all inclusive, разбираш? Искрено? Љулјашка, вентилатор, маса. Честите му слава на Коле денеска. Честито слава. Стварно? Он части денеска, да. Честито, ти частиш. Супер, не сме all inclusive, да. Да те прашам, господине, колку чинат овие прескапи, што се овие? Патики, сандали, чорапи? Овие се том-том, брат. Овие се, нема ти, млад си ти за ваква. Да, не, пошто многу трошиш за Ти си уште на Дискверт и на такви. Колку пари се овие, Кирил? А? Многу дете. Многу дете. Е, видиш? Две. Абе, не е битно, не е битно. Е, хранава, многу богато, зачинето, топ. Како си задоволна од храната? Сара, како си задоволна од храната? Па еве, уште не сум ја пробала, имам. Абе, како изгледа тоа? Еве го изборот на Сара. Кој е изборот? Ле, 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 ле. Од све помалце. Што, што? Бомба. Добро е? Бомба, да. Како си ти задоволна? Не сум још пробала. А пробај, шта чекаш? Ја, луѓе, не треба да пробам, ја јадам све во принцип, да. Фала. Ај, кажи им здраво. Здраво. Нели сакаш да бидеш јутуберка ти? Да. Снимаш влогови? Ај, кажи им да стават subscribe. Не заборавајте да ставите лајк, subscribe. Што ќе јадеш? Пилешко. Пилешко. Ај, на здравје. It's all good, baby, baby. Идеме да спиеме. Јас вчера заспав во 9 сат, тоа значи македонско 8. Добро бе, нели сме на одмор две. Така, Марта? Пензионер. Пензионер, тензионер. Добра ноќ, се гледам утре. Искрен да бидам, изминативе два дена, фактички денеска ни е последен ден, поминаа исклучиво во лежење на плажа, на базен, гледање филмови, баш она одморивме, она што најмногу ни требаше, и тоа и го правевме. Теретана, тој филм, и некако со камерава не гледав ни поента да ја земам со мене, затоа што рачунајте 5-6 сати лежиш на базен, пиеш коктели, правиш муабети, тоа е тоа. Јас ќе ви се заблагодарам за поддршката, за вниманието и на ова видео. Се надевам дека уживавте, направивме еден влог кој што беше онаков лабав. Дојдовме, како што кажав неколку пати, тука да се одмориме. А она што следува, верувам дека ќе биде многу интересно, затоа што веќе од недела започнуваме со летниот подкаст, каде што ќе бидеме заедно со Мандар и со Зоки. Заедно ќе го работиме целиот овој летен подкаст. Се надам дека ќе ни гостуваат интересни личности од Србија, секако од Македонија. Се надам дека ќе ве вклучиме и вас, и дека ќе не поддржите, ќе биде многу интересно. Исто така, ова лето влегуваме во втората фаза на Триумф, четвртфиналиња, потоа полуфиналиња, големо финале, така што очекувајте наредниве 2-3 месеци да бидат турбо и секако веќе од септември да се започне со Лазаров подкасти без лимит, за кој што моментално веќе се работи во новиот простор, каде што се спремаат нови сценографии. Да сте ми здрави и живи, луѓе, фала ви за се. Оваа година, овие 7 дена ни беа многу потребни и веќе се чувствувам многу одморено и спремен за работа и за турбо. Се дружиме во Охрид, покрај подкастот се гледаме на улици, со анкети, со видеа, многу интересни работи ви спремам и се надевам дека ќе бидете цело време со нас. Чао, Македонио! All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just